Тркалезна маса по повод 80 години од кодификацијата на македонскиот јазик денес се одржа во Универзитетот Гоце Делчев Штип. На настанот присуствуваа видни професори и лингвисти од државата, со кои се зборуваше за самиот јубилеј кој означува 80 години македонска азбука и македонски правопис. Во таа смисла, Филолошкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип, кој што практично и го организира овој настан, организираме тркалезна маса, што ќе биде поврзана со теми за овој јубилеј, значи 80 години македонска азбука и македонски правопис. Исто така и на 28 мај имаме уште еден настан, тоа ќе биде работилница за студенти поврзана со правописи и правописни грешки. Имаме чест на оваа тркалезна маса да имаме видни лингвисти. Значи, какви се ставовите на соседите, тоа се нивни ставови, нели, ние си имаме стандардизиран, кодифициран јазик, кодифицирана азбука и правопис, така што ние што, особено ние што сме поминале низ таа школа, да речем, низ тој факултет, знаеме дека тоа е стабилен систем, стабилизиран и доколку правилно се пренесува на студентите, на генерациите, почнувајќи како родители, прво ние на своите деца, нели, тоа треба да го пренесеме и морам да признам дека јас тоа постојано го правам. Дека библиотеките се најголемиот заштитник на јазикот, согласен беше директорот на Националната установа библиотека Свети Климент Охридски Скопје, кој рече дека особено Националната библиотека во Скопје има ракописи дури од 13 век. Значи, Националната универзитетска библиотека Свети Климент Охридски од Скопје, меѓу другото, согласно со закон, е и прогласена за Национална библиотека на Република Македонија, односно тоа значи на некој начин ние сме заштитар. Она што е Музеот на Република Македонија за музејските предмети, Националната библиотека е заштитар за библиотечниот материјал, односно за библиотечните добра. Меѓу нив, нели, нормално, имаме и ракописи кои што се од 13 век, меѓутоа имаме и книги кои што се од после кодификацијата, кои што секако влегуваат старопечатени, ретки книги, кои што влегуваат во тој фонд и кои што го промовираат македонскиот јазик и на некој начин го зачувуваат. Нашата институција како ризница на тие знаења, како чувар на идентитетот, значи, неспорно е тесно поврзана со заштитата на македонскиот јазик и затоа и оваа година е дел од владината програма за одбележување на 80 години јубилеот од кодификација на македонскиот јазик. По основ на тоа ние имаме и изработено една пригодна изложба во просториите на библиотеката. Меѓутоа, денес сме овде на покана на деканката. Би сакал да се заблагодарам во името на Националната библиотека за поканата, за присуството на овој убав настан. Инаку, настанот се одржа во просториите на Правниот факултет при Универзитетот Гоце Делчев Штип, а на истиот присуствуваа и студентите од Катедрата за македонски јазик, како и повеќе професори од универзитетите од државата.